Почитувани дами и господа, ми представя огромна чест да е отворена изложбата на реномиралния македонски автор Трайчо Чатнов. Това изложба е дел от нашата програма за култура на община Никелия. И особено съм радостна, що е в съработка с Националната установка за Никелия. Доколко се вземе предвид, дека првата среда што има со сликарството на Трайчо Чатнов пред 20-тина години беше циклус на слики со наслов Патувањата на умот, тогаш може да се констатира дека неговото патување во светот на сликарството започнува далеч од 1992, кога се запишува на насоката за сликарство при факултетот за ликовни уметности во Скопје. Патувањата на умот со кое ме купи на прва, всушност беа енформелски асоциативни абстракции во големи формати, каде со комбинирање на лазурот, сегментална текстура и загасит колорит се формира обриси на пейзажот и космосот. Денешното сликарство на Чатнов, кој би се осудил да го дефинирам како експресионизам на современото живење, ни покажува дека авторот во изминатите три децени поминал огромно сликарско расстојање. Денешното сликарство кое Чатнов го прави препознатлив на регионалната ликовна сцена, колористички е богато, каде палетата на прв поглед сирова крие сензибилни и експресивни добро изградени површини. Формите се поетски, разиграни, се усудувам да кажам матисовски. Но, за разлика од Анри Матис, каде индивидуалата се става во втор план со цел, со цел потенцирање на ритуален сегмент, ликовите во сликите на Чатнов се карактерни личности. Од ликовен аспект, тие се дисциплинирани тродимензионални форми, кои во комбинација со енергичен и профилиран колорит и пастозна текстура создават перфектно изградена ликовна целина. За разлика од раните сликарски експерименти, клучниот мотив во денешното сликарство на Чатнов е обичниот човек и неговото обкружување. Исто така, Чатнов не се лишува да направи забелешки поврзани со одредени историски настани и на истите да им вметне емотивна и емоционална помеса. Неговото сликарство е отворено, искрено и спонтано, всушност каков е тој и самото. Доколку се земе предвид дека визуелните уметности се универзално прифатливи од причина што по својата структура се лишени од сите културолошки, национални, јазички, верски бариери, тогаш сликарството на Чатнов по својата структура, покрај тоа што може да се охарактеризира како вон сериско и може да се дефинира и како вон временско. Просто тоа е жива емоција, забелешка на едно време, време сегашно. Прекрасни впечатоци, прекрасни луѓе, прекрасен простор. За мојата изложба можам да кажам дека се состои од едно 30 слики. Претежно се платно, акрилно платно. Може би за прв пат неам некој конкретен концепт да се држам во рамки некој нели тематски,
Напротив, имам дадено овдека една мала слобода во однос на таа работа. И изложба се состои од слики на птици, животни, може би религијски некои символички теми. И искрено кажано, за прв пат е вака камерна, обично се поголеми форматите кои што ги излагам, но сум изненаден, дека тоа го се скоцка. Јас сум лично задоволен од целиот овој момент. Ми се допаѓа поставката и се надевам дека сите оние што ќе ја видат, барем на поголемиот дел ќе им се допадне или ќе им остави впечаток. Благодарам до Обштината Гавгелија, благодарам до установата Дом на култура Гавгелија и благодарам до Мирјана.